Добар ден, и од мене стартува на новото издание на магазинот за родителство, за практично родителство 0+ месеци на телевизија Телма. Зошто детето треба да оди на настава во природа? Какво е француското искуство? Дали децата од предучилишна возраст се вклучени во ваков вид на настава? Ова е денешната тема на која што ќе разговараме со Лорен Изел, кој што е педагошки директор на Интернационалното француско училиште во Скопје, Билјана Кракутовска за Шаровска, која што е административен директор. Имаме тука неколку деца кои што го посетуваат училиштето и градинката, француската градинка. Тоа се Вега, Ева, Фиола, Наум, Алјоша, Радован, Иван, кои што се на различна возраст, од голема група до осмоделение. Здраво на сите. Здраво. Здраво. Како сте, добро сте? Да. Одлично. Ќе започнеме од тука. Зошто е потребно да се изведува настава во природа? Pourquoi faut-il aller à une classe de découverte? Une classe de découverte, ça permet de nouer des liens entre les élèves. Значи, наставата во природа овозможува да се воспостават врски помеѓу учениците, децата. Et puis, ça permet d'apprendre la vie en collectivité. И дозволува да се научи еден нов социјален живот. Voilà, à côté des objectifs pédagogiques qui correspondent au programme, on a cette cohésion entre les élèves qui se renforce pendant ces classes transplantées. Значи, покрај педагошките цели кои ги има за време на секоја настава во природа, многу важен елемент е кохезијата што ќе се случи помеѓу децата. Така. Дали во Франција секој училиште може да организира различен тип на настава во природа? И во што се разликува наставата во природа во македонските и во француските училишта? Бидејќи во Македонија има настава во природа, но чинам дека не почува да се одвива толку рано како во што е во Франција. Donc il y a plusieurs questions. La première c'est quel type de classe de découverte en France peut-on faire? Et la deuxième c'est quelle est la différence entre une classe transplantée en France et en Macédoine, et c'est-à-dire à partir de quel âge peut-on organiser une classe transplantée? Alors, pour répondre dans l'ordre, en France, il y a une offre pour les classes transplantées qui est très variée. Во Франција за настава во природа има навистина различита понуда и разновидна. Ça peut être une classe à thème sportif. Може да биде, да речеме, настава во природа со од спортски карактер. À thème artistique, musical ou art Може да биде visuel. од музички карактер, може да биде од ликовен карактер. On peut aborder les sciences, Може да биде од научен карактер. Et finalement, très souvent, dans les classes transplantées, on aborde plusieurs choses à la fois. Или може да биде повеќе работи одеднаш. Значи повеќе теми да бидат начнати. La différence entre la France et la Macédoine, c'est qu'en France, on a la chance d'avoir des infrastructures qui sont adaptées aux enfants. Разликата меѓу Франција и Македонија е што во Франција има многу развиена инфраструктура која е адаптирана на потребите на децата, учениците. Lors de notre classe transplantée à Ohrid, les lieux étaient très agréables, mais plus adaptés à des enfants un peu plus grands qu'aux plus petits. Во декот на нашата последна настава во природа во Охрид, значи местото кај што престојувавме беше повеќе адаптирано за поколеми деца отколку за деца од прешколска возраст. Par rapport à l'âge, en fait, on a toujours un petit peu... Les parents ont souvent une petite réticence à laisser partir leurs enfants quand ils sont petits. Што се однесува до возраста, родителите секогаш се колебливи кога треба да се одлучат да пуштат помало дете на настава во природа. Et puis il est évident que pour des enfants de 3 ou 4 ans, l'encadrement doit être plus important que pour des grands gaillards comme ça. И секако очигледно е дека за деца од 3-4 години обкружувањето и целата нега наоколу треба да биде многу по-добро организирана отколку за поголеми деца како овие тука. Mais on peut organiser une classe transplantée avec des enfants de 3 ou 4 ans parce que les enseignants vont faire en sorte d'adapter, disons, les infrastructures et les projets à l'âge des enfants. Но секако за деца од 3, 4, 5 години, нели 6 до крај на големата група, може да се направи настава во природа, со тоа што наставниците ја адаптираат програмата, а исто така кога ќе дојдат на лице место во објектот се адаптираат и целите соби
Така да со малку поголем напор може да се направи многу. Така, го начнавме оној дел настава во природа за деца од предучилишна возраст, што е многу несекојдневно конкретно за Македонија. Кажете ми како изгледа од аспект дека децата се помали од 6 години? Дали на таа возраст се подготвени, се спремни да се оделат од родителите? Дали и оваа настава е соочена со предизвици од типот дека децата се плачливи, си ги бараат родителите? Можат ли родителите да им бидат некаков тип на придружба на овие Voilà, nous avons donc abordé le sujet, une classe transplantée pour le préscolaire. Donc la question c'est, est-ce que les enfants peuvent partir dans cette classe de découverte? Est-ce qu'ils sont prêts? Et est-ce que peut-être ils peuvent être accompagnés par les parents? Alors, pour répondre rapidement, je pense que un des objectifs de ces classes transplantées, c'est justement de permettre aux enfants de couper le cordon ombilical. Една од целите на оваа настава во природа е, да речеме, на прво место да се прекине таа врска со родителите, барем на некое време. Et de leur permettre en fait de grandir en acquérant un peu plus d'autonomie. И да им се дозволи да пораснат со тоа што ќе се здобиат со поголема автономија. Независност надвор од семејството. Il est vrai que maintenant, avec les réseaux sociaux, WhatsApp, les groupes Viber, on a un contact presque instantané avec les parents. И во денешно време со развиена технологија, со Viber или со WhatsApp, постојано сме во контакт со родителите. Mais l'idée, c'est quand même que pendant 3-4 jours, les enfants sont un peu coupés du cocon familial pour vivre d'autres expériences avec d'autres enfants. Но идеята е секако тие 3-4 дена децата да доживеат друго искуство, ново, различито од семејното искуство. Така. Дали се соочувате со многу прашања од родителите кога се одлучивте да организирате настава во природа за предучилишна возраст? Какви прашања најчесто преовладуваат? Дали се сомневаа родителите дека децата не се доволно големи, дека се премногу мали за нешто вакво? Успеавте ли лесно да ги убедите дека е тоа добра идеја? Quand vous étiez en train de préparer la classe transplantée, quelles étaient les questions que les parents se posaient le plus souvent et quelle est la méthode pour les convaincre, pour laisser partir leurs enfants? La réunion d'information qu'on a faite concernait surtout les infrastructures que nous avions visitées avec nos collègues. Значи, најпрви родителите си поставуваа прашање на во каква состојба е инфраструктурата каде што ќе отидат децата, а ние всушност си ги посетивме предходно. Го посетивме местото. Et à partir du moment où nous avons expliqué aux parents que les infrastructures étaient sûres, étaient propres, et où on a présenté en fait le programme quotidien des activités, les parents ont plutôt adhéré favorablement. Потоа ја представивме програмата ден по ден како што ќе течеше и родителите беа задоволни. Но еве јас, например, можам да додадам од искуство од предходните години, кога пионерски почнувавме пред 15-16 години со француската градинка, која е дел од Француското интернационално училиште, дека на времето бевме вистински пионери, затоа што родителите со неверување прашуваа дали е возможно толку мали деца да се однесат негде. Искрено јас бев скептична кога го правевме разговорот. Но тоа функционира, верувајте. Значи, француската градинка, која сега е дел од Француското интернационално училиште, на почетокот не беше така и организиравме, да речам, по 3-4 презентации за родителите да се убедат пред патување дека е се во ред. Значи, прво програмата, па што ќе се случува, па кој ќе биде со децата, точно што ќе се прави, нели на времето немаше нити Viber, нити WhatsApp, па комуникацијата беше уште поотежната. Значи требаше навистина до детал се да се каже. И на враќање организиравме презентација на се што е направено, на слики, на изработки. Колку деца на почетокот се пријавуваа? Колку деца одеа сега, дали се зголеми интересот? Да, сега заминува цел автобус, на почетокот заминуваа 15-20 дечиња. Значи како што врви времето, така да речам дека родителите го пренесуваат искуството и ги убедуваат и тие родители што немаат такво искуство, што се скептични. Еве, до мене е Вега. Здраво, Вега. Кажи ми, дали ти беше на настава во природа?
Колку години имаш? 5. И како беше, дали беше интересно? Што правеше првиот ден таму? И во вториот ден учевте нешто? Например, што правевте? Имаме и некои фотографии, би можеле да ги погледнеме, кои што ќе го илустрираат се тоа што досега го зборувавме, значи настава во природа за деца од предучилишна и училишна возраст, да видиме што се тие таму, со што се среќаваат. Еве, што прават децата од предучилишна возраст? Што овој пат има како дел од програмата? Qu'est-ce que les enfants du préscolaire avaient sur le programme cette fois? Alors, pour les enfants du préscolaire, on a prévu des visites de monuments patrimoniaux de Ohrid. Значи имаше посета на споменици во Скопје. Mais évidemment sans leur faire une visite technique. Но без технички детали. Така. Juste pour qu'ils voient Еве можеме да qu'ils voient видиме ce дел од patrimoine, фотографиите. Ça c'est pas fait. Ова е од минатата година фотографија, тоа е направено на Пониква, каде што всушност имаше откривање на природните убавини на Пониква. Така, значи на прошетка во шума. На прошетка во шума, да. Потоа Ова е сето од Михајлово, пардон, од Михајлово. Првата беше од Пониква, ова сега е од Михајлово. Ете, децата се сретнат со трактор, мислам дека... Еве го Иван на трактор каче. Еве го Иван на трактор. Иван, убаво ли беше? Прекрасни впечатоци, нови искуства за децата. Наставата во природа има посебно значење за нив. Еве и ова е. Така, како во Франција е организирана училишната година? Колку пати децата имаат распуст? Кога се одржува всушност таму наставата во природа? Дали во рамки на училишната година? Le calendrier scolaire français en France, comment est-ce qu'il est organisé et quel est le moment d'organiser des classes transplantées en France? Brièvement. Brièvement. Alors, le calendrier scolaire en France, il fonctionne avec 7 semaines d'école, 2 semaines de vacances. Во Франција школскиот календар функционира 7 недели настава, 2 недели школски распуст во текот на целата година. Pour les classes transplantées, il y a deux écoles. Il y a des gens qui aiment bien partir en début d'année scolaire. Значи има училишта кои заминуваат на почетокот на школската година. Avec l'idée que la classe transplantée va souder les élèves. Со идеја дека наставата во природа ќе ги сближи децата. Et va permettre à la classe de fonctionner sur cette base de la classe transplantée durant toute l'année scolaire. И ќе овозможи нели така сплотени цела година подобро да се функционира. Je pense pour la majorité des enseignants, c'est plutôt en deuxième partie d'année qu'ils organisent les classes transplantées. Но најголем дел од професорите наставата во природа ја организираат во втората половина од школската година. Et ils organisent cette classe en fonction d'un projet, d'un ou deux projets majeurs qu'ils ont menés dans la classe. И најчесто тоа е школски проект кој се води од почетокот на годината и кој на крај се реализира. А како го концепирате тоа во Македонија? Како изгледа во интернационалното француско училиште тука во Скопје? Alors, comment ça se passe à l'école française internationale de Skopje? Quel était le concept? Comment ça a été fait? Alors, la difficulté, c'est d'organiser une classe transplantée qui permette aux plus jeunes comme aux plus âgés d'y trouver leur compte. Значи, во француското интернационално училиште беше вистински предизвик да се направи програма која ќе одговора и на најмалите и на поголемите. Donc on a organisé des moments tous ensemble. Значи имавме многу заеднички моменти. La visite de certains monuments, des promenades. Посета на некои споменици и прошетки. Et puis d'autres moments où les différentes classes d'âge étaient séparées sur des projets distincts. И моменти кога според возраст имаше различити активности. Значи ем заедно, ем посебно. Ајде сега за активностите можеби да ги вклучиме. Еве, Наум и Алјоша да ни кажат што се случуваше овој пат на наставата во природа и дали е голем и убав предизвик за вас? Дали се радувате дали сте среќни кога одите на вакви училишни патувања со ноќевање? Comment ça s'est passé à Ohrid? Est-ce que vous êtes content quand vous avez la possibilité de partir dans une classe de découverte? Oui, c'était très agréable. Je suis très content d'aller là-bas. Много беше пријатно и Радован. Еве, Радован може да ни каже како беше. Може да преведеш?
J'étais très content d'aller à Ohrid et ça fait du bien d'être en dehors de l'école pendant un certain temps. Била много среќни да одат во Охрид и да поминат малце време надвор од школата. Et c'est toujours agréable aussi de partir comme en voyage avec ses amis de l'école et ses camarades. Секогаш е убаво да одат со другари на патишта. Така. Naom? Наум? C'est aussi, quand tu pars en classe transportée, c'est comme si tu crées une nouvelle amitié parce qu'à l'école, tu es plus, tu parles moins de choses personnelles, tandis qu'en classe transportée, c'est comme si tu te lâchais plus avec tes amis. Кога одиш со класа негде, треба Може да помогнете Значи, слободно. може малку да помогнам. Кога одиме во настава во природа, значи имаме можност да правиме контакти и да зборуваме послободно со другарите со кои вообичаено тоа не го правиме во оделението и тоа е вистинско задоволство. Така. Радован одлично се снајде со преводот. Морам да те пофалам и сосема на крај. Франција ќе воведе забрана за употреба на мобилни телефони во основните и во средните училишта. Дали и Скопското интернационално француско училиште ќе го следи овој пример на рестрикција на мобилните телефони во училиштата? L'école française internationale de Skopje suivra l'exemple. Alors, nous avons même précédé l'exemple. Ние дури и пред да забрана во Франција забранивме. Одличен чекор. Moram da go pofalam. Très bien. Les téléphones sont interdits à l'école. Les collégiens, en début d'année, y avaient droit. Et puis finalement, pour leur permettre de partager des moments entre midi et 2 ensemble, on a décidé de les interdire. Значи, во почетокот на годината беше дозволено, меѓутоа потоа светевме дека тоа не е во ред, така да забранивме. Et je remercie les collégiens parce que ils n'ont... Au début, ils ont râlé un petit peu, forcément. На почетокот децата од 6 до 9 протестираа. Верувам. И дека биле гласни во тоа. Mais finalement, ils ont passé pratiquement toute l'année à jouer à des jeux de société et du coup à échanger beaucoup plus que s'ils étaient restés sur leur téléphone Така portable. да тоа што се забранија телефоните, овозможи да играат многу социјални игри, да имаат попријатни контакти меѓу нив, наместо да седат пред телефоните и да играат електронски игри. Таков е пример, се надевам дека ќе го следат и македонските училишта. Ви благодарам што бевте дел од НУ+, што на гледачите им објаснивте како сето ова функционира во Франција, но и во Македонија, во Француското интернационално училиште. Ви благодарам за поканата. Благодарам. Тука го закружуваме денешното издание. Денеска беше навистина пријатно во студиото на Телма, многу позитивна енергија, многу дечиња со позитивни искуства кои што ете ги споделија токму со вас. Ви благодарам што не следевте. До гледање.